Толпа од народ низ Струмичкиот центар, а во кафулињата и рестораните се бара место. Таква беше сликата синоќа, а и во останатите други вечери во ноќните часови. Во кафулињата се почитуваат мерките според донесените протоколи. Така вели Викторија Терзиева, еден од менаџерите на струмичките локали. Кажете ми колку ги почитувате протоколите вие како, еве, локал, како кафуле, колку пак и посетителите ги почитуваат мерките кои што се донесени за запазување, за заштитување од пандемијата која што владее моментално, COVID-19? Ние како локал максимално се придржуваме за мерките, значи на секоја маса може да се виде дека има средства за дезинфекција, раздалечени се масите, исто така и гостите, значи секој си има маска, значи кога ќе влезе во локалот, он мора да стави маска да оде до тоалет. На растојание ни се масите, на маса максимално четири души може да седат. Па, искрено да ви кажам, скоро секој втор ден ние имаме инспекција, пазарна инспекција и доаѓа, значи полиција, значи мора да се придржуваме за мерките. Терзиева вели дека мора да се придржуваат кон мерките, бидејќи речиси на секој втор ден им доаѓа во посета пазарна инспекција. Кафулињата и угостителските објекти се полни. И во ноќните часови Струмичани уживаат во прошетка и го користат убавото и топло време.